Револуционерната кубанска вакцина против рак доаѓа во земјава. Ексклузивна сторија на Канал 5. Процентот на преживување кај деца болни од рак на мозокот е од 10%, се зголеми на 48%. Дали фамозната кубанска вакцина против ракот доаѓа во Македонија? Кубанските научници и доктори кои со децении работеа на лекот, во Скопје разговараа со министерот Филипче. Но дали и каква соработка има за сега е неизвестно. 20-годишното истражување на кубанската вакцина и незиното користење кај болните од рак е најголемата револуција во медицината. Дали оваа вакцина ќе го намали бројот на заболени од ракот, а ќе го продолжи животот на оние кои ги водат најтешките битки во лекувањето, а ја губат војната со оваа болест? Според научниците, оваа вакцина лекува рак на бели дробови, дебело црево, невролошки тумори и тумори во врат и грло. Тимот на научници и онколози на оваа вакцина своите достигнувања ги објасни и во Македонија, во Министерството за здравство. Кубанската вакцина пристигнува во Македонија. Како македонските граѓани може да се лекуваат со оваа вакцина против ракот? И тај процес трае више години. За влез на овој лек треба Агенцијата за лекови во Македонија да даде одобрување, а тоа може да трае со години. Дотогаш, преку консултата де Футуро од Белград, може да заминат на лекување организирано до аеродром до болница и назад за околу 5.000 евра. Од Министерството за здравство за Канал 5 објаснуваа дека ги чекаат официјалните резултати од кубанските центри за лекување. Потоа ќе се отвори прашањето дали оваа вакцина ќе биде дел од лекувањето на рак во Македонија. Вакцината во голем дел од земјите е запишана како алтернативна медицина, но за онкологот Рено резултатите се одлични пред се во делот на лекување на рак на бели дробови. Резултатите се подкрепени со наоди, каде процентот на преживување кај деца болни од рак на мозокот е од 10%, се зголеми на 48%. Во лабораторијата за истражување на вакцината е Анабела Естер Гарсија. Таа објаснува дека се работи и на лек за автоимуните заболувања кај луѓето. Ние успеавме кај пациенти кои се болни во напредна фаза од рак или напредни тумори, навистина да постигнеме големи резултати. За научниците најголем успех е што во блиска иднина вакцината ќе ги спои докторите од Куба и САД за изучување на оваа вакцина.